Најмалку половина од возилата се уште возат со летни гуми. И по 2 дена од почетокот на задолжителната обврска за поседување на зимска опрема, евидентни се гужвите во вулканизерските работилници. Овој период кога стапува на сила законската обврска за поседување на зимска опрема во возилата, која конкретно почнува од 15 ноември, имаме зголемен обем на работа. Летните гуми не се погодни за ниски температури, па во интерес на својата и туѓата безбедност, истите треба да се заменат со зимски. Значи, зимските гуми се разликуваат многу од летните гуми, заради тоа што и по својствата, значи сосема друг е составот на материјалот, значи друг е нагазниот слој, односно така наречената популарно шара на гумата. Значи, зимските гуми се направени за ниски температури, односно да не се укрутуваат од ладното, тие се подвижни, значи има огромна разлика во патот на кочење, држење на правец, стабилност. Неажурноста на дел од возачите на ризик ја става нивната безбедност, но и паричник, зашто секое непоседување на зимска опрема се казнува со 45 евра. Полицискиот службеник ќе нареди на возачот да го прекине тамошното движење на возилото ако не постапи согласно според сообраќајниот знак за задолжително носење и употреба на зимска опрема. Полицискиот службеник може да нареди возачот да го прекине на тамошното движење и кога не постои сообраќајен знак за задолжително носење на зимска опрема, ако зимските услови на патот не овозможуваат непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, односно задолжително да ја постави на возилото зимската опрема. Обврската за поседување на зимска опрема почна на 15 ноември, а ќе трае до 15 март. Тогаш следува нова промена на гумите и гужви кај вулканизерите.